Еве сме во овој нов серијал на гостување на деканите на Универзитетот Гоце Делчев, денеска во студиото на Универзитетската телевизија, меѓутоа и на Универзитетското радио ќе го емитуваме исто така овој разговор и на сите оние локални и регионални телевизии кои што ќе пројават интерес за информирање на младите луѓе и студентите за се оно што се случува на Универзитетот, се оно што се случува на засебните факултети на УГД. Овој серијал го започнуваме со Факултетот за природни и технички науки со професор доктор Зоран Десподов. Професоре, добро дојдовте. Добро ве најдов и поздрав до гледачите на Универзитетската телевизија. Ке зборуваме за вашиот факултет. Рече си стандардно, секоја година се обидуваме на младите луѓе, оние кои што ќе бидат дел од вашиот факултет, да им представиме што значи факултетот за туризам, односно за природни и технички науки. Што значи факултетот за природни и технички науки? Што се овде може да изучуваат студентите? Видите, факултетот за природни и технички науки е наследник на некогашниот рударско-геолошки факултет, кој што е основан во далечната 1977 година и со формирањето на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, Рударско-геолошкиот факултет влезе во негов состав како негова составна единица, со тоа што го промени името во Факултет за природни и технички науки. А моментно на Факултетот за природни и технички науки студираат над 500 студенти од првиот, вториот и третиот циклус на студии и факултетот има свои дисперзирани центри во Прилеп, Кавадарци и Скопје. Така, што се оние научни области кои што се најдоминантни и најактуелни на факултетот за природни технички? На факултетот за природни технички науки најдоминантни се нормално рударството и геологијата. Уште ги имаме и како студиски програми географија, имаме инженерство за животна средина, индустријска логистика, градежно инженерство, архитектура и дизајн и студиските програми за професори по географија и професори по биологија. Веројатно, оно што ги интересира младите луѓе, дали само оние од стручните училишта може да најдат место на вашиот факултет? Зборувам од стручните средни училишта. На нашиот факултет место може да најдат не само учениците кои што завршуваат средни стручни училишта, туку и учениците кои што завршуваат гимназиски паралелки. Значи, генерално можат слободно за сите да се запишуваат, не им треба некоја посебно предзнаење во однос на тоа. Так. Оно што ме интересира е и веројатно и младите луѓе е во кои градови сте активни и кои студиски програми, зависно од градовите. Како што кажав, активни сме во Штип, каде што е седиштето на факултетот, и во градовите Прилеп, Кавадарци и Скопје. Во градовите Прилеп и Скопје ги имаме студиските програми рударство и геологија, додека во градот Кавадарци е активна студиската програма индустријска логистика. Кој е најинтересен за студентите? Кои студиски програми се најинтересни, најпопуларни на вашиот факултет? Досега прилично голем интерес имаше на студиските програми по архитектура и дизајн. Исто така беше интересно и градежното инженерство, посебно на модулот транспортна инфраструктура. Меѓутоа не заостанува интересот и за рударството, геологијата, како и за студиските програми по географија и биологија. Ја споменавте некои од овие студиски програми, мене лично ме заинтересира, например, архитектура и дизајн, со која титула се здобиваат, што е она што може да... Студиската програма архитектура и дизајн содржи два модули. Тоа е модулот дизајн и технологии на мебел и интериер и модулот пейзажно уредување. Тие се стекнуваат со диплома, дипломиран инженер по дизајн и технологии на мебел и интериер. Тоа е едниот за внатре, уредување за внатрешниот. Да, а другиот уредување за надвор. Значи една комплетна програма за која што секој можел да доколку сака да најде интерес. Да. Исто така ги спомнавте транспортната инфраструктура, што тоа би значило? Транспортната инфраструктура е многу актуелна, имаме прилично добар одзив од студентите. Овде се претежно се изучуваат предметни содржини од проектирањето на патиштата, уредувањето на сообраќајниците, патиштата и така натаму. И тоа исто така се надам интересно. Интересно со оглед на фактот дека во Македонија се градат прилично голем број на
транспортни објекти. Така, оние останати студиски програми и модули претпоставувам дека им се повеќе или помалку јасни со оглед на тоа дека станува збор за рударство, геологија, тоа е генерално нешто што може би е малку појасно. Кои се можностите за пракса кои што ги нуди вашиот факултет? Видите вака, ние во рамките на наставата имаме теренска настава, каде што студентите обавуваат настава во некои од рудниците. Исто така, студентите ја обавуваат и она летна пракса, која што е задолжителна од 30 дена, исто така во рудници, во градежни предпријатија, во комунални предпријатија и така. Имате ли соработка добра со бизнес заедницата? Имаме како добра реагира? Соработка со бизнес заедницата. Тука ќе ги спомнам пред се рударските предпријатија. Ќе го спомнам рудникот Саса, рудникот Бучим. ЕЛМ компанијата исто така одлично соработуваме, каде што наши луѓе се вклучени и во проектирањето, и во надзорот, исто така и во претходните. Со овие активности наши професори се вклучени и во рудниците кои што претходни ги набројав. И наши кадри се вклучени во проектирањето на новите рудници кои што ќе се отварат. Еве само што дојдов од еден состанок, каде што на факултетот присуствуваат луѓе од компанијата Euromax Resources, тоа е канадска компанија која што, како што е познато, треба да отвори еден голем рудник за бакар и злато во близината на Стромица, односно во Иловица. Мене ме интересира дали овие индустријски капацитети кои што ги има во Македонија ве контактираат во смисла да бараат луѓе од кај вас. Друго е, нели, праксата е друг момент со оглед на тоа дека доаѓаат сите студенти на пракса, меѓутоа претпоставувам дека нив им требаат и најдобрите. Тие се во постојан контакт со нас, тие бараат информации постојано за дипломирани студенти и мислам дека потребата од овие кадри е многу голема и ние дури во следниот период нема да можеме да одговориме на барањата на пазарот на трудот. Тоа значи дека ќе се бараат премногу? Ќе се бараат премногу и ќе се доведуваат кадри такви дипломирани инженери од здравство, доколку ние не можеме да одговориме. Оно што предпоставам ги интересира е и за студентската размена. Вие сте активни во Erasmus размената и меѓутоа и за останатите можности кои што ги имаат овде. Да, факултетот за природни и технички науки е многу активен во Erasmus Plus програмата. Ние праќавме наши студенти преку Erasmus програмата, докторанти и магистранти. Изминатиот семестар, еден магистрант беше преку Erasmus Plus програмата, посетуваше настава и ги положи предвидените испити на Техничкиот универзитет во Кошице, поточно на Берг факултетот, кој што е со слична дејност како и факултетот за природни и технички науки. А во исто време, сега, моментно, на факултетот студират две студентки на постдипломски студии од Техничкиот универзитет во Кошице, Берг факултетот, како на база на реципроцитет. Од соработката со регионот, кои факултети имате најдобра соработка, со кои образовни институции, предпоставувам тоа повлекува и можност за самите студенти вработени да бидат на размена таму, надвор од Erasmus програмата? Од регионот, значи, имаме можности да праќаме во Бугарија, можности праќавме наши студенти на Универзитетот во Љубљана, исто така на нивниот факултет можеме да праќаме и бевме присутни на Техничкиот универзитет во Острава Република Чешка, од поточно нивниот рударско-геолошки факултет. И секако дека овие договори ние понатаму ќе ги прошируваме, ќе ги обновуваме и ќе склучуваме договори со факултетот во Загреб. А исто така сакам да напоменам дека во наставата вклучуваме и визити кои професори од овие универзитети кои што ги спомнав премалку. Кои се можностите за стипендии кои што ги нуди факултетот и мислам генерално универзитетот, вие сте дел од тој проект на 500 стипендии, значи така. Се обидувате да ги стимулирате најдобрите студенти, на кои начини, кои стипендии, кои им се можностите? Познато им на студентите дека студентите кои што ќе имаат просек над 9 и кои што ќе ги положат сите испити во семестарот, можат да аплицираат на стипендиите на конкурсот за стипендии кои што ги распиша Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Се надевам дека голем број од студентите на ФПТ на
ќе аплицираат на, на овој конкурс и ќе успеат да добијат стипендија. Меѓутоа, познато ви е дека многу компанији изразуваат желба да стипендираат наши кадри, тука ќе ги спомнам компанијата, односно Рундик од САСА, ЕЛЕМ е подготвена да стипендира наши кадри со оглед на иднината од потребните кадри кои што ќе се потребата од кадри кои што ќе се јави во иднина во оваа компанија. Тука е и рудникот Бучим, што не значи дека и други странски компании нема да пројават интерес за стипендирање на, на студенти од претежно од рударството и геологијата. Работите ли на некои научни стажувачки проекти кои што генерално се применливи? Моментно на факултетот за природни и технички работи се работат три научни истражувачки проекти во рамките на Фондот за научно истражувачка работа при Универзитетот Гоце Делчев и еден меѓународен проект за кој што ви е познато дека тоа е проектот Лорекс во кој што е вклучен нашиот ректор професор доктор Блажо Боев. Има најава да овој проект многу надежен како што знам. Многу надежен проект е тој, а меѓутоа има најава да се вклучиме и во и да аплицираме на меѓународни проекти за со Република Грција за прекогранична соработка во рамките на фондовите за прекогранична соработка во соработка со Универзитетот Климент Охридски од Битола. Кои странски фондации, институции, универзитети се вклучени во овие проекти кои што ги спомнавте? Знам дека имаше и некои реномирани институции од странство. Па мислам дека тоа се институции од Германија се вклучени овде, не знам, претпоставам дека има и институции вклучени од Америка. Овде повеќе е запознат професорот Блажо Боев, бидејќи тој е актерен учесник. Ги вклучувате ли студентите во овие научни проекти? Да, сакаат ли, пројавуваат ли тие желба? Да, студентите пројавуваат желба да учествуваат во научно-истражувачката работа, особено добрите студенти, и ние можам да се пофалам дека имаме доста софистицирана опрема, односно лаборатории за добра научно-истражувачка работа, која што опрема ја посакуваат многу од факултетите во блиското продолжување. Да, кои лаборатории се во на ваше располагање? На наше располагање се што располагате, што да речеме генерално, што може да се прави на нив? Лабораторијата за Теренската лаборатория за животна и работна средина, каде што се испитува чистина воздух. Испитува, да, воздухот, тоа е многу актуелно. Испитува прашината, гасовите и така натаму, многу прилично актуелно. И електронската, тие се во исти состав, Теренската лабораторија за животна средина и електронска микроскопија. И во тек е, која што е акредитирана, во тек е акредитирањето на лабораторијата за минерална технологија, каде што се испитува и хемиски состав и останати испитувања на, на материјалите. Доста софистицирана лабораторија која што ја помина првата проверка и се надевам дека и таа ќе добие сертификат и ќе биде акредитирана од Институтот за акредитација на Република Македонија. Ги спомнавме овие лаборатории, сега можеби директно не сте запознати, нели, секојдневно што се прави таму, меѓутоа дали има интерес од институциите да ги користат лабораториите за нивни потреби, меѓутоа не само приватниот сектор, еве со оглед на загадувањето на воздухот, многу од општините имаат потреба да прават мерења, да, да. Се користат ли? На нашите лаборанти кои што се вработени на лабораторијата постојано се на терен, постојано мерат загадување, запрашеност, исто така мерат и гасови и така на ги обработуваат тие податоци и излегуваат со свои, со свои извештаи. Да. Во ред, оно што го спомнавме сосема пред крајот за вработувањето, оно знам дека кој што многу ги интересира студентите, можностите за вработување кој што според вас и според оно што го имате како искуство од пазарот, да, на труд. Можностите за вработување на студентите кои што завршуваат на факултетот за природни и технички науки се огромни. Како што кажав и претходно, пазарот на, на, на трудот е многу заинтересиран за, за овие кадри и можам слободно да ви кажам дека скоро нема невработен рударски и геолошки инженер во, во Република Македонија. Тие се вработуваат брзо и можам да ви кажам дека се добро платени. Добро се платени за овај македонски услови.
Оно што е интересно е што лесно се признава дипломата од вашиот факултет и во странство. Лично знам многу случаи на студенти кои што работат во странски компании надвор од Македонија со токму со дипломи од УГД. Бидејќи ние сме технички факултет, студентите добиваат инженерска диплома, така да нашата диплома е признаена и во странство. Не само дипломираните рударски и геолошки инженери, току не се признава и дипломата за дипломираните инженери на индустријска логистика. Кога бев продекан, имав прилика да еден случај, еден студент да побара признавање во Германија и дипломата, мислам дека му е признаена и тој може да се запише на вториот циклус на студии таму во Германија. Интересно, моје лично субјективно чувство е дека овој тип на кадри се недостаток генерално во светски рамки, не само во Македонија. Дали е така? Така е, сосема сте во право. Техничките струки се недостаток и тенденција на владата е да се мотивираат завршените ученици, средношколци, да студираат на техничките факултети со доделување на стипендии, со разни други начини на мотивирање и стимулирање на студентите на техничките факултети, бидејќи постои недостаток од кадар. Со оглед на тоа дека се уште не е излезен конкурсот, не можеме јасно и прецизно да говориме, меѓутоа, кои се новините кои што ќе ги има оваа година вашиот факултет? Точно е, конкурсот за запишување на нови студенти на Универзитетот Гоце Делчев се уште не е испанат, меѓутоа ние полека се подготвуваме за тој конкурс и во тек е, како што се запознаени, реакредитирањето на студиските програми, кои што мора на одреден период да се реакредитират. Ние, согласно законските прописи, мораме сега тригодишните студии, универзитетски и академски тригодишни студии, да ги подигнеме на ниво на 4-годишни студии, тоа е Законот за високо образование го бара. Значи, студиската програма по индустријска логистика и студиската програма по архитектура и дизайн, како и градежно инженерство, нормално дека ќе бидат сега ќе одат со 4-годишни студии. Вие бевте меѓу првите факултети кои што имавте и докторски студии на трет циклус, тие се уште се активни студиски програми? Тие се активни, ние имаме и трет циклус на студии од рударството и геологијата, и втор циклус на студии, каде што сме застапени со рударството, геологијата, индустријската логистика и инженерството на животна и работна средина. Има ли интерес вамо на втори, трет циклус на студии? Оваа година бројот на запишени студенти на втори циклус малко е опаднат, имаме некаде околу 20 студенти, а на третиот циклус, за жал, оваа година не се запишаа студенти. Ми ги тоа имаме од предходните. Благодарам за разговорот и посакувам се запишаа повеќе студенти. Благодарам и посакувам успешна работа. Тоа беше се од разговорот со деканот на Факултетот за природни и технички науки. Ви благодарам на вниманието и пријатно.